Комисијата за заразни болести донесе одлука рестриктивните мерки да продолжат уште една недела. Тоа значи дека полицискиот час и оваа недела ќе започнува од 20 часот, а сите угостителски објекти, кафулиња, ресторани, спортски сали и забрана за одржување на семинари и работилници не се дозволени. Според првиот човек во Министерството за здравство, донесените рестриктивни мерки дадоа резултат, односно во изминатите 20 дена е забележено намалување на бројот на новозаразени и хоспитализирани пациенти. И во Кочани се намалува бројот на новозаразени во споредба со претходните недели. За 3 дена, според статистиката на Министерството за здравство, регистрирани се 27 новозаразени и 35 оздравени пациенти. Во изминатите 3 дена нема регистриран ниту еден починат пациент. Бројот на активни случаи позитивни на COVID-19 во Кочани е 317. За наредната недела ќе се разгледува можноста за олабавување на мерките, односно постои можност за отворање на угостителските објекти само на отворен простор, но се зависи од моменталната состојба со коронавирусот и со бројот на новозаболени пациенти. Наредната недела ќе бидат соопштени мерките кои ќе бидат на сила за престојните великденски празници.